Временските услови се многу лоши, има дожди, има многу нели и дури веќе и магла, може би и тоа влијаше на нашиот предходен незавршен телефонски разговор, но еве сега во овој разговор кажуваме дека на лице место на несреќата, на авионската несреќа која што се случи и синоќа во Кожла, има двајца обвинители испратени од јавното обвинителство кои нели ќе ги проверат сите доказни материјали на терен за да се утврди причината на авионската несреќа. Она што би требало да улесни истрагата на обвинителите е снимање на снимање со дрон, нели во радиус каде што падна авионот, каде што се сите нели распарчени делови од авионот, и тоа би помогнало во истрагата. Друго што можеме да кажеме од терен е дека веќе има најава дека обвинителите разговарале и со двајцата пилоти од кои дошла нели кои тргнале кон Приштина, а земале гориво од Скопје. Тие нели безбедно слетале на аеродромот Александар Велики во Скопје. Тие ќе бидат на распит за да се види дали нешто претходно имало проблем, дали навреме било танкирано горивото, како и останатите авиони. Тоа треба да покаже истрагат. Воедно се кажува дека и стручно лице ќе се ангажира за испитување на овој несреќен случај. Инаку деловите од телата и она едно тело што беше прво пронајдено вчера по авионската несреќа, се веќе дадени на судската медицина на обдукција. Тука треба да се проверат нели документите за да се утврди идентитетот на шесте загинати патници во вчерашната авионска несреќа. Дилјана? Да, благодарам, Мими. Продолжуваме и понатаму за истото. За колегите на загинатиот пилот од италијанскиот авиоклуб, несреќата е мистерија. Деталите ги има Борче Пауновски. Искусен пилот со над 1000 часа налет. Колегите за пилотот кој управувал со Пајпер се нека на кобниот лет кој заврши во аторот на скопското село Кожле. Вела дека бил еден од најдисциплинираните со огромно искуство и нивни председател. Франческо Монтањер секогаш се грижал за безбедноста за авионот за временските услови. Од аероклубот Тревизо, од каде и полетале четирите авиони, вела дека за сега единствената информација што ја добиле е преку видеото на Канал 5. I'm just looking at your video. Yes. If you are Channel 5, and is the one information we have right now from you, because we don't know nothing more than you, nothing more than you. We don't have any information, and we don't have any official information from your part, from your country, that about the sort of our people. We guess, imagine. Of course, the sort, but no one told us officially. No one told us nothing. We know only that we see the wreck of the aircraft on your video. That's it. Патувањето, како што изјави за Канал 5 Джан Луиджи, било поради прослава на Косово по повод отварање на школа за обука на пилоти. Екипата која патувала со 4 авиони требало да направи увид во терените на исток од Приштина, каде требало да градат и приватен аеродром. Еден од поискусите за воспоставување на нова школа и терен за слетување бил токму Монтањер. The pilot in command was our president, and he was very experienced pilot. Of course, he was every time keen about the security, keen about the controls, keen about everything. So you know, I cannot say was a not experienced pilot. So I guess the weather made. Шестата миља од радарската кула во Скопје тешка за минување. Вчера во 17 часот и 36 минути од страна на локалното население било пријавено дека има пат на авион во аторот на селото Кожле. Полициските екипи дури во 20 часот успеале да го лоцираат местото каде е срушен авионот Пајпер се некако летал под германско знаме. Сите шест патници, од кои 4 се италијански државјани, а двајца од Косово, загинале од ударот. До утрово од страна на 200 полициски службеници се обезбедуваше местото, а увид вршат од страна на Комитетот за истражување воздухопловни несреќи и сериозни инциденти.